Значи, ние што имаме овде? Имаме еден хаос, имаме колку сакаш криминалци во владата, собранието, општините, во политичките партии, а ние како народ слепо и немо, послушно, одиме на гласање и одредена група од народот гласа луѓе кои што не уништуваја 35 години. Каков менталитет е тоа, тоа е едно чудо. А паметните дома седат, дали гледаат турски серии или не знам што, не сакаат да излезат на гласање, бидејќи му биле љути. Му биле љути. А не сваќаат со самото седење на дома допринесуваат да победат пак овие повторно и повторно овие криминални структури. Значи, кажи ми што има добро во оваа наша држава. Затоа се борам, заедно со демократи, заедно со група на граѓани, да направиме нешто подобро, затоа што заслужуваме и ние да имаме подобра држава и да живееме поквалитетен живот. Не можеш ти да имаш држава, економски ако пропаѓаш, и ако имаш администрација која што една третина или 25% го јади буџетот. А кои се таа администрација? Тоа се војниците, гласачите на овие криминални структури.